Боже, во ова време никој не се буди. Ах, синоќа јас си легнав без да каснам нешто и најнаш огладнев. Не можев да дочекам да дојде појадокот. Мајка ти е внатре? Мајка ми, да, мајка ми е внатре. Ама не чекај, оди си во собата ти. Нема проблем, ќе почекам. Не, не чекај. Зошто? Затоа што мајка ми има проблеми со желудникот. Може да потрае малку подолго, да знаеш. Но кога ќе излезе, кажи ми. Секако, секако. Џунит. Влегувај. Џунит, што правиш ти? За малку ќе те фатеа тука. А што да правам, ми се одеше во тоалет. Добро, земи го ова и никогаш повеќе те молам не излегувај од собата. Несрин, внимавај како ми се обраќаш ти мене. Дали ќе те избркаат од оваа куќа зависи само од тоа дали ќе се дознае нешто. Свесна сум веќе, знам. Добро, супер тогаш, браво. Ама и ти внимавај малку, те молам. Веќе почнав да ѝ паѓам во очи на девојката што работи во куќата. Инаку нема да можам да дојдам кај тебе до вечер. Тргни се, ајде, тргни се, тргни се.